Разговараме со доктор Николчо Стојменовски, кој ќе ни каже нешто повеќе за појава на труење на кучиња, која е масовна од синоќа. Што точно се има случено? Значи, во текот на вчерашниот ден и вечерта имаше масовно труење во Делчево, имено околу 17:30 часот во Делчево беше првиот повик и првата интервенција, втората беше негде околу 20 часот, третата беше еден по полноќ, во кој што на лице место можевме да забележиме број на отровени кучиња, на некои од тие спасивме, некои, за жал, беа починати истите. Денеска во текот на денешниот ден, исто така може да забележи дека освен кучиња има отруено и галаби и домашни птици и така. Решение на истиот проблем е фактички распишување на тендер од страна на општината и до некоја од земање на тендер од некоја од амбулантите и самите станици и решавање на проблемот, односно третирање на истите. Стерилизации, кастрации, оние кои што се болни, изнемоштени и така натаму. Дали дел од отруените кучиња веќе починаа или спасивте некои? Да, имаше за жал и такви починати на лице место, но и спасивме и од некои од нив.